Од септември германски Техникал Текстил и официјално влегува во Штип. Станува збор за компанија која се занимава со изработка на микрофибер стакло. Со производство би требало да се почне од мај, а се најавуваат 20 милиони евра инвестиција. За почеток ќе инвестираме 12 милиони евра, а за една година планираме да ја изградиме нашата фабрика во Штип. Доколку сѐ се одвива според предвиденото, првично ќе бидат вработени 600 лица, а за 3 години бројот на вработени ќе биде околу 1000. Од Техникал Текстил најавуваат дека доколку работата во Штип тргне како што треба, тие ќе бидат лобисти за Македонија и другите фирми со кои во моментот соработуваат ќе ги донесат во земјава. Во моментов во штипската зона веќе работи американската компанија Johnson Controls, а најави за влез во ТИРС Штип има и за хрватски Кумел. Влезот на нови компании во технолошко-индустриските зони би требало да значи и поголем државен извоз. Оној тренд на зголемување на извозот месец за месец продолжува. Очекуваме да ги сумираме резултатите можеби на крајот на третиот квартал, за да имаме еден добар пресек како првите три квартали оваа година се споредуваат со првите три квартали минатата година, но сигурно ќе биде извозот над 1 милијарда евра. Инаку, до крајот на годинава треба да започне изградба на уште две ТИРС зони во регионот, по една во Виница и Берово, а се најавува изградба на трета во близина на Делчево.